Мерката ваучер систем овозможува 10 милиони евра годишно да се донираат кај спортските субјекти и на тој начин да се придонесе кон подобри услови за напредок на спортот и постигнување на успешни спортски резултати на национално и меѓународно ниво. Ова го потенцираше директорката на УJАП Сања Лукаревска на својата пресконференција. Преку овој концепт, ваучер систем, во 2019 година 639 компании донирале 492 милиона 931 010 денари на 377 спортски субјекти. Додека во 2020 година на овој концепт се приклучиле 677 компании кои што донирале 547 милиони 798 298 денари на 623 спортски субјекти. Лукаревска истакна дека оваа мерка која се спроведува од 1 јануари 2019 година преку Управата за јавни приходи на компанијата која донира во спортот и се намалува пресметаниот данок на добивка за износот на донираните средства, но најмногу до 50% од пресметаниот данок врз основа на ваучер издаден од Агенцијата за млади и спорт. Постапката е целосно електронска, со тоа што даночниот обврзник преку електронскиот систем на Управата за јавни приходи е-даноци поднесува барање, а УJАП врши проверка на расположливите средства на ваучерот. Директорот на АМС истакна дека изминатата година реализацијата на ваучерите, иако во време на COVID-19 била висока, изнесува 89%, што им давало за право да констатираат дека ова е вистинска мерка и, како што рече, е вистински искористувана во спортот, при што стигнува до крајните корисници, поточно националните спортски федерации, клубови и спортисти. Во однос со 2020 година, реализацијата на спортските ваучери годинава е зголемена за 25%. Тоа се потврдува фактот дека сите учесници во овој процес, институциите, спортските субјекти и бизнис секторот, имаат успешна соработка. Овој модел веќе даде одлични резултати во спортот за изминатата година и со тоа спортот и спортистите ги дигаме на пиедесталот во ова наше општество, додаде Мојсовски.